За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Движењето за социјална правда, Обединети работници, остро ги осуди поставките од страна на власта, која што вчера на седница на Собрание изврши класично непочитување на мерките за заштита и превенција од заразни болести, со носење на заразено лице од COVID со цел да гласа во Собраницката хала. На линија го имаме председателот на Сдруженијето Кочовски Вобан, кој што ни е драго што денес ни е гостин на програмата на Радио Пела во рамките на Убав ден со Радио Пела. Здраво за Вобан. Здраво и до вас. Вие апелирате да престанат политичките игри и да се стави крај конечно на сето она што го прави власта, односно да се фокусираат на работниците и нивните права. Би ве прашала, колку државата се грижи за интересите на работничката класа? Како вие сето тоа го гледате? Ние како медиуми вчера токму добивне едно сообщение со оваа тема за постапката од страна на власта на седница на Собранието, кога беше донесено лице кое што требаше да гласа. Но, повторно ќе повторам, колку државата се грижи за интересите на работничката класа? Државата во глобала не од сега, значи изминативе 30-ти на години, премалку се грижи за работниците, за работничката класа, за нивните права и интереси. Тоа конкретно за периодов кој што е поради коронавирусот, има континуирано кршење на работничките и социјалните права, на секој чекор буквално, и тоа предизвикува зголемување на невработеноста, зголемување на сивата економија и слично. Конкретно, справувањето на владата во време на пандемијата е во најмала рака катастрофално. Пакет мерките кои што беа донесени како некоја си своевидна помош за работниците, всушности не беше помош директна за работниците, туку во голема мера тие пари беа злоупотребени од страна на поголемите фирми, кои што наместо да бидат санкционирани од страна на државните институции, беа само ставени на морална осуда од страна на Управата за јавни приходи. Целата ситуација би можела да биде многу поинаква доколку имаме институции кои што квалитетно ќе се завршат својата работа во заштита и превенција на работничките и социјалните права. Тука пред се мислам на Државниот инспекторат за труд, кој што изминатиот период, а и години наназад, е многу пасивен и не го работи она за кое што е должен да го сработи, тој во многу наврати не ни постапува како што треба, а тогаш кога постапува, тоа го прави ненавремено. Тука би ги додал и законите кои што во Република Македонија се во најмала рака на страната на крупните капиталисти кои што ги користат максимално и вршат груба експлоатација на работниците. За тоа државата секако нели молчи, нема намера да прави измени во законот за работните односи, во колективните договори и во останатите закони кои што ирадуваат оваа материја, па гледаме дека работите се такви какви што се. Конкретно за вчерашниот ден беше опасен преседан, кој што не смееше да се случи, од причина што болни луѓе беа внесени во Собранието на Република Македонија, со цел да се направи некој ефтин PR трик, бидејќи тие наводно дошле заради гласање на пакет мерки, кои што знаеме како се делат и дали имаат реален ефект или не. А реалноста е дека за самиот пакет, за самите пакет мерки имаше и кворум, имаше мнозинство, ќе се изгласаше и без тие луѓе. Не знам зошто се направи таков потек, од причина што власта заедно со нивните пратеници си пукаа сами во нога. Со таквиот потек тие всушност поплукаа се кои што оградеа изминативе 12-13 месеци со некакви сонија мерки кои што се за превенција и заштита на населението од заразни болести. Всушност испаѓа дека тоа важи само за работниците и за обичниот народ, а не важи за пратениците. Ако се сеќавате, Максим Димитриевски, градоначелникот на Куманово, беше казнет со 300 или 400 евра само заради тоа што ги прекршил протоколите, а за сега да гледаме дека за овие двајца пратеници
од владачкото мнозинство нема ниту казна, ниту осуда, дотоку повеќе тие се ставаат на некаков си пиедестал за да добијат некои си похвалби, а тоа воопшто не е така. Зошто сега народот, односно работниците, да ги почитуваат рестриктивните мерки, кога власта тоа не го прави? Или од друга страна да видиме, зошто пропаднаа толку работни места во името на оние мерки кои што требаше да служат за заштита на населението, а гледаме дека оние кои што ги носат таквите мерки и закони, не ги почитуваат. Која е поентата на народот да ги почитува? Кочовски, јас би ве запрашала со оглед на тоа што работите на заштитата на работничките права како сдружение, би ве запрашала имате ли некакви статистички податоци поврзани со тоа колку работници во Македонија ги имаат изгубено работното место токму за време на пандемија? Дали е намалена продуктивноста кај работниците? Дали со ваквите постапки се демолира начинот на размислување на работниците? Имате ли некакви сознанија околу тоа, околу овие прашања? Да, секако активно сум вклучен во целиот овој процес, поради некои други мои ангажмани кои што ги имам во сферата на работничките права. Јас би напоменал дека бројката е огромна. Бројот на загубени работни места поради пандемијата се движи над 60.000 работници. Тоа се 60.000 луѓе без да остваруваат право на плата. Тие луѓе имале работно место кое што се функционирало се најнормално и доаѓаат овие рестриктивни мерки кои што самата влада не ги почитува и луѓето жртвуваат се за на крај да испане дека тоа било залудно. А тука не ги спомнувам оние работници кои што се пратени на принуден одмор и на оние кои што им се кршени правата. Тука мислам дека бројката изнесува и над 100.000 работници. Работните места биле многу често, па да речам, на нечесен начин одстранети. Тука зборувам за подметнување на спогодбени откази, тука зборувам за подпишување на бланко листови, тука зборувам за истек на договор на определено време, каде што работниците дел поради непознавање на работничките права и на социјалните права, со таквото подпишување и давање на легитимитет на тие откази, тие за жал се откажале од социјалната помош и се откажале од другите социјални права кои што ги следуваат, заради тоа што по законските прописи, доколку работникот самиот побара, по случајот спогодбено или доколку со бланко лист нешто друго се согласи за да му престане работниот однос, тој го губи правото да добива државна парична помош, која што инаку би го следувала. Целата работа со продуктивноста што ја спомнавте, воопшто и нема некоја си континуираност при работењето на работниците, од причина што се е под клуч. Буквално има цели индустрии како што е угостителството, кои што не работат година дена, или работат половично, па не работат воопшто, па пак половично, и тоа си носи свои последици. Тука има голем број на работници кои што, за жал, смрзуваат крај со крај, ставени се на работна екзистенција и не би сакал да сум им во кожа заради тоа што и државата не им помага активно преку носење на квалитетни пакети на помош. Пак ќе повторам, пакетите на помош не се делат директно на работниците, пакетите на помош дури и во оние ситуации каде што биле доделени на фирми кои што имале чесни намери поради действијата на оние поголеми фирми кои што злоупотребиле големи суми на пари, се губи целиот легитимитет на овие мерки. А и знаеме како се делеа платежни картички во време на предизборен период и за време на изборите, па тука ќе оставам на слушателите и вашите гледачи да предпостават што сакам да кажам. Во делот на изгубените работни места можеме да видиме дека платите континуирано остануваат во најмала рака исти или се намалуваат поради одредени овозможувања што ги има во законот за работните односи да се намали на 60, на 70% и слично, а трошоците континуирано растат поради инфлацијата. Тука зборуваме за прехранбени продукти, тука зборуваме за зетино, тука зборуваме за трошоците кои што се за струја, за вода и слично. И народот, односно работниците, се приморани да се задолжуваат кај банките, кои што пак се лихвари на денешницава,
тие се една од ретките гранки во Република Македонија кои што бележи голем пораст, а знаеме зошто е тој голем пораст. Државата логично не се меша во ова поле и останува слепа и нема за реалните проблеми кои што ги имаат работниците. Многу често забораваме дека работниците се ставени сами на себе. Буквално се на колена, доведени се до питачки став, а единствени, доколку не се превземе било што, значи зборувам било што во позитивна насока за зачувување на работните места и за благосостојбата на работниците, ќе останеме само со владени хонорарци и ќе останеме само со вработените порамкове. Сите останати ќе останат со корка леб во најдобар случај. Кочевски, јас морам да ве прашам заради нашата публика, за оние што не гледаат, оние што не слушаат во овој момент, не слуша и диаспората, не слуша цела Македонија на ваков начин онлайн. Морам да прашам, кој е Сдруженијето за социјална правда, Обединети работници, кој ги представува, како делува, што е вашата цел? Можат и како можете како Сдружение да им помогнете на работничката класа во Македонија? Така, така. Сдруженијето за социјална правда, Обединети работници, е пред се надпартиско и надетничко сдружение на граѓани, кое што е формирано од неодамна, од страна на мощни млади, но борбени лица, кои што се исто така, по моја уверување, и експерти во полето во кое што се занимаваат. Ние сме сдружение на граѓани кои што работи на територија на цела Република Македонија, а основни заложби се заштита на работничките и социјалните права на работничката класа. Принципот по кој што ние работиме, најчесто се однесува на три начини, би реко. Тоа е укажување на проблемите кои што ги имаат работниците, потоа нудење на потенцијални решенија на надлежните институции или на било кој релевантен фактор кој што може да го сработи тоа, и во трета инстанца решавање на проблемите од наша страна во рамки на нашите можности. Бидејќи сме сдружение на граѓани, знаеме дека ги немаме ние истите ресурси кои што ги имаат министерствата, но сепак можеме да помогнеме во делот на бесплатно правно советување, изготвување на жалби, изготвување на приговори и слично, со цел да помогнеме колку можеме на работниците. Тука морам да спомнам во делот на потесната група која што ја започнавме целата приказна за Сдружението. Има голем број на луѓе кои што се истакнати во своите професии. Тука морам да ја напоменам Александра Андреева, која што е познат економист во Република Македонија и која што е еден од иницијаторите да се направи вакво нешто, бидејќи и други луѓе кои што се како неа сакаат да помогнат на работниците, сакаат да се актуализираат проблемите, затоа што вака ако продолжи цела ситуација не се пишува добро на работничката класа. Затоа ние сме тука и би ја искористил оваа можност да апелирам до сите ваши слушатели и гледачи, доколку сакаат да се приклучат, тоа можат слободно да го направат во било кој момент преку нашиот пејдж, со цел да се окрупни работничкото движење, со цел да се издействува обединување на работниците и да се успее во нашата борба за подобри работнички права и подобри социјални права. Кои работни позиции во ова време на пандемија се најзагрозени? Кои се вашите податоци? Што велат работниците, односно кои се вашите сознанија со оглед на тоа што токму оваа тема е интересна во овој момент? Да, најголемиот број на, би рекол, најзагрозени работни места се однесуваат на оние позиции кои што се под клуч поголемиот дел од времето. Тука се гостителскиот сектор, тука се туристичките работници, тука се секако занаетчиите и текстилните работници, кои што кај текстилните работници, иако тие беа приморани да додат на работа, сепак знаеме дека условите им се далеко од сјајни, дури би рекол и се далеко од задоволителни, па голем број од луѓето самите го напуштаат работното место поради непочитување на основни мерки за заштита. Тука би рекол дека ниту рестриктивните мерки не го постигна посакуваниот ефект, која е поентата да бидат затворени сите тие угостителски објекти, кога гледаме дека во некои делови од Западна Македонија, од Скопски општини и слично, не се почитуваат. Значи, џабе луѓе ги затвараат објектите, џабе се губат работни места,
кога нема никаков реален ефект. Исто пак ќе спомнам, вчера во собранието се направи опасен преседан со кој што има потенцијал да се направат многу домино ефекти и да се создадат услови за правење на посериозни протести, посериозни обединувања за да се заштитат преце работниците, да се заштити нивната екзистенција и да се унапреди нивниот животен стандард, бидејќи гледаме дека Министерството за труд и социјална политика тоа не го прави, гледаме дека другите надлежни институции не го прават и мислам дека мора работникот самиот да свати дека доколку не се здружи со други работници, односно ако чека се на готово државата, црно се пишува во ова поле. Претениците како такви ја имаат моќта да издействуваат носење на нови закони, ја имаат моќта тие да интервенираат на најнепосреден начин заради тоа што од нив зависи што ќе биде закон и што нема да биде закон. Јас би ги советувал да донесат соодветни измени во постоечките закони со цел работниците да го добијат тоа што го заслужуваат, бидејќи знаеме дека тие ги уживаат сите бенефити од нивната функција, тие знаеме дека добиваат плата од народни пари, па не гледам причина зашто тие тоа не би го направиле за работниците. Јас би ме прашала тука колку е силно или пак во наводници не е силно, не знам, не е ова констатација, само е прашање, колку е силно синдикалното организирање кај македонските работници со оглед на тоа што во некој сфери едноставно и не може да се делува. Не може, како и што рековте и вие, индивидуално да се делува. Значи, мора да бидат организирани. Постои ли некакво синдикално организирање за да може да си ги бараат работниците своите права, некој центар? Иако постојат синдикални, сојузот на синдикати и така натаму, но колку тоа се користи? Бидејќи често работниците, барем кога се обраќаат и кај нас, се плашат да пријават нешто со единствена цел да не го изгубат своето работно место. За жал тоа е така, работниците се плашат. Тие верувам дека и повеќе би ги актуализирале нивните проблеми доколку смета дека имаат заштитник помеѓу институциите, но гледаме дека институциите не се замараат со нивните проблеми и заради тоа и е стравот. Да имаше некој посериозно да ја разгледува оваа проблематика, верувам дека и работниците ќе беа многу по-слободни. Синдикатите како такви, уште од осамостојувањето на Република Македонија од Југославија, не сакам да бидам екстремно критичен, но би рекол дека тие не го сработија тоа што се очекуваше од нив, иако имаше голем број на прилики тие да повикаат на работничко обединување, тие има голем број на прилики да издействуваат многу нешта, но тие тоа не го сторија. Знаеме дека голем дел од синдикатите не се легитимни, знаеме дека голем број од синдикатите се наменски ставени и тука доаѓа и одговорот на вашето прашање од причина што синдикалното организирање како такво има многу моќ, но тоа не се ефектуира во пракса. За жал, гледаме дека не сакам да ги именувам поедините синдикати, но при груби кршења на работничките права тие воопшто и нема никаква реакција. Гледам дека во последно време има некои обиди од страна на КСС, има некои обиди од другите комори што уредуваат одредени области, па се надевам дека протестот кој што беше минатата недела ќе се надоврзе со протестите кои што треба да бидат оваа недела, и дека ќе се создаде поголемо работничко обединување. Ние како Сдружение на граѓани дадовме поддршка на протестот на КСС кој што беше минатата недела, учествувавме на тој протест, ќе учествуваме и на протестите кои што ги најавија угостителите, исто така и за нив дадовме активна поддршка, па се надевам дека поголем број на бранши, би рекол синдикати, Сдружение на граѓани, и било кои други субјекти кои што се дел од оваа проблематика ќе се решат заеднички да отидеме да се избориме за она што реално и наследува. И сега ќе го закружиме овој разговор, а секако ќе контактираме и понатаму за сите прашања. Следното прашање би било и следна наша тема, но само кратко и кусо, Кочовски, има ли социјална правда во Македонија?
Најнакратко, нема социјална правда, односно има само на хартија, во праксата не. Гледаме дека има никакво државно здравство, каде што работниците се молат да не заболат од корона, бидејќи таквото заболување, односно лечење, би ги коштало околу 84 плати, тоа се 7 години работење. Гледаме дека образованието е на екстремно ниско ниво, прашањето на бездомниците се уште не е решено, питачењето не е решено, со ситуацијата во која што се наоѓаат ромите исто така не е решено, односно тие се група на граѓани која што се злоупотребува од избори на избори, а и секако воопшто не имам слушното од ниту едно здружение, синдикат или било кој друг субјект да го актуализира проблемот на лицата со попреченост и пречки во развој. Знаеме дека од нив нема многу гласови, па заради тоа и не се актуализира толку тоа прашање. Сосема, на крај би сакал да заокружам во овој дел на вашето прашање, дека работниците и те како можат да издействуваат многу права, можат да издействуваат многу иницијативи, но потребно е, пак ќе речам, да не се оди индивидуално, туку групно и заеднички сплотено да се избориме за сите они работи кои што се одземени од страна на овој капиталистички систем. Кочовски, јас ви благодарам што бевте дел од програмата Убав ден со Радио Пела. Верувам дека ќе имаме уште многу теми за дискусија и верувам дека ќе заедно со медиумите ќе настојуваме да има социјална правда во Македонија. Уште еднаш благодарам што бевте дел од нашата програма. Ви посакувам да имате добро здравје и се разбира успешно да ја водите битката за правата на работниците. Ви благодарам и вам. Се надевам дека ќе имаме почесто прилика да се гледаме и да се слушаме, да ги актуализираме овие прашања. Исто ви посакувам да продолжите да работите како што работевте до сега, тоа е баш квалитетно, а вие сте едни од попознатите во вашето поле на делување и се надевам дека ќе останете да бидете такви какви што сте. Ви благодарам многу за поканата и имајте убави празници.